Без да им страдат пензиите, од нова година сите работоспособни пензионери ќе можат да работат, за што претстои нов закон и измени на постоечкиот, изјави заменик министерот за социјална политика, труд, демографија и млади Ѓоко Велковски. Законот ќе се воспостави од 1.1.2026 година, меѓутоа работиме на една друга законска измена која што значи овозможување на пензионерите не само одреден период, нели, како што е во ситуацијата и одредени класи само на каде што можат да работат, туку работиме комплетно да секој еден пензионер после 62-та, 64-та година да прима својата пензија, а да може да биде дел од работниот процес, односно да биде пријавен здравствено, да му тече повторно пензиско и така натака. Така да работиме на таква измена која што за брзо време после изборите ќе влезе во владина, па потоа собраниска процедура и со тоа ќе овозможиме да повеќе пензионерите, оние кои што сакаат, нели, и се работоспособни, да не им биде сопрена пензијата за сметка на нивната плата или да работат како договорци, да не бидат пријавени од несреќи и разни, нели, појави кои што ги имаме на самиот работен процес.